Стефан Ристовски пред дуелот со Украина, ден пред натпреварот со Украина, јас ќе кажем еден од луѓето кој што истрча поприлично бајаги со австриците. Подготвени ли сме за Украина? Па нормално, не смеме да не бидеме неподготвени. Времето не ни дава многу простор за анализирање, така да мора да бидеме спремни психички и физички. Се одмараме колку можеме, така да полека се наближува над преварот и нормално Македонија ќе проба до крајот на овие три утакмици да дојде до три бода, па ете, да се поклопат некои коцки ако може да се пројде. Али нормално, желбата е голема, треба се влезе нормално со ладни глави, не треба многу емоцијски да на овие утакмица бараат 90 минути перфектни. Секоја казна противникот може да го казни, така да со Господ напред. Стефан, што покажа анализите со Австрија? Па видете, анализите. Ние сме доволно професионалци за да горе-доле знаеш отприлика каде сгрешивме. Затоа споменав дека си сака 90 минути перфектно. Ова надпреварување се најдобрите селекции, така. Не ти дава многу простор за грешки. Овие се репрезентации кои имаат исклучително врвни играчи и тоа се покажа над преворот со Австрија. Не секоја акција, али треба да бидеш спремен на секој индивидуален покрет на противникот. Така да, ако сакаме да доеме до три бода, сигурно треба да покажеме 90 минути перфектно. Има некакви ротации утре? Па не знам, искрено. Уште сме во таа регенерација, уште се опробуваме и полека еден се после имаме официјален тренинг, па ќе видиме селекторот за кој најсе ќе се одлучи. Од што стравувате од Украина? Колку ја познавате Украина? Па добро, Украина е репрезентација со исклучително квалитетни играчи, од типот на Јоленко, на Малиневски од Аталанта, така да репрезентација која поседува одлични играчи и ништо, треба едноставно да се анализира, да се видат добрите страни и да се влезе цврсто на такмица. Ако прашам да типуваш? Па ништо типувам, нема што да се типува тука. Кога играш за репрезентативниот дрес, се знае дека си иде до крај. Тука се три утакмици, одлучувачки, математиката се знае, нема многу што да се измислува, така да ако сакаме да пробиеме, треба се доби. Холандија? Па Холандија. Чекајте, прво да пройде Украина, па ќе мислиме на Украина, на Холандија. Така. Ти посакувам многу успех утре. Сигурен сум дека ќе бидеш во првите 11. Знам дека ќе одадете сите максимумот од себе. Ние посакуваме победа, целата јавност посакува победа. Се надевам дека ќе се остори таа победа затоа што заслужувате. Така е. Фала ви на целокупната поддршка, стварно. Може немаме толку време да осетим да бидеме дел од вас, али ете, по тие социјални мрежи сварно се осеќа атмосферата и сварно сум горд македонец што ете, сум и горд на оваа генерација што ја представува на овакво надпреварување и ништо, се гледам утре на утакмицата и со победа. Се гледаме, со среќа. Пријатно, чао.